Тука сме на лице место, за да ги разобличиме лагите кои што социјалдемократите се обидуваат да ги пласираат до јавноста. Овде, во Дреновската клисура, каде што сме на самиот старт на почетни градежни активности, а за кои што слушнавме дека во 90% експресниот пат е завршен. Овие се истите лаги, исти како оние на почетокот на нивниот мандат, кога Facebook и Google чекаја на граница, истите лаги како фабриката за автомобили во Тетово. Македонските граѓани треба да видат и да знаат дека овде, Ново Место, се е сам старт на почеток на градежни активности, а не е видлив ниту крајот на она како што тие сакаат да го пласираат. Да не зборувам тука и за третата фаза од експресниот пат, за која што има обезбедено средства и за која што можеше истата да биде завршена, ако не беа платени пеналите кон компанијата на која што и се бараше рекет, за да остане да го гради автопатот и се изгубија значително голем период од изградба на автопатот и барање на друга компанија. Почитувани граѓани, на лагите од социјалдемократите им нема крај. Овие лаги мора да завршат. Затоа, на 8 мај ве повикувам сите да заокружите број 2, за да и ова автопатско решение биде завршено и биде ставено во функција на секој граѓанин на Република Македонија.